Кон продукција ви го представува најголемиот балкански бенд и брендот на сите времења Бело Дугме. После многу долго време, на голем Open Air концерт во Охрид на 4 август, стадион Билјанини Извори, 22:30. Влезли си во продажба онлайн и преку продажната мрежа на Купи карти за се низ цела Македонија и Југотон. После три распродадени арени во Белград и Борис Трајковски во Скопје, Горан Брегович, Ален и Тифа доаѓаат во Охрид. На најголемиот ексју концерт ова лето во Македонија. Avalon Production.